Германија ќе започне да ги чисти своите патишта од старите дизелаши и за тоа веќе е подготвена понуда за субвенција од 10.000 евра за купување нов автомобил. Затоа се очекува до крајот на годината околу 6 милиони германски половни возила да стигнат на главно источноевропскиот пазар. Голем дел од нив, речиси со сигурност, ќе завршат во балканските земји, меѓу кои и во Македонија. Германија има околу 15 милиони дизел автомобили, кои ги исполнуваат Евро 4, Евро 5 и актуелниот Евро 6 еколошки стандард. Од нив 6,7 милиони одговараат на Евро 4 регулатива, други 6 милиони ги задоволуваат Евро 5 прописите, а останатите се од највисоката еколошка класа. Според германските медиуми, возилата со Евро 4 стандард ќе треба да бидат фрлени на отпад или продадени во други земји. Во спротивно, нивните собственици ќе треба да плаќаат поголем данок и поскапа регистрација. За автомобилите со Евро 5 и Евро 6 стандард, производителите ќе возможат бесплатна надградба на софтверот за да се постигне помало загадување на воздухот со штетни гасови. Од друга страна, собствениците на плацеви за продажба на поволни возила триот раци прават стратегии. Тие очекуваат зголемени испораки на дизел возила со Евро 4 од Германија, за какви што е дозволен увозот кај нас. Германците сигурно нема сите возила да ги фрлат во отпад, туку ќе настојуваат да ги продадат на други пазари со пониски екостандарди. И бидејќи возила со Евро 4 стандард можат слободно да се увезат кај нас, поради големата понуда, ќе бидат многу ефтини во Германија. Во Македонија се регистрирани 383.800 автомобили. Најголем дел, или 209.000, се бензинци, а 163.000 се со дизел мотор. Од еколошки аспект, загрижувачки е што бројот на дизелашите во 2015 година е дуплиран во споредба со нивниот број во 2011 година, кога тој изнесувал 85.400 возила, а каков ќе биде односот за 2-3 години може само да се претпостави.